Добре, добрите. Сега ќе правиме флипс до 6, ама ова шишето сега ќе видиме да пробаме, малку вода има, ама ќе пробаме. Дај да видиме како. Е, ништо. За малку. За малку. Чекай, сега ще има. Нищо. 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 Е, направи еве го сега, еве го. Джипири, дали видевте како направи клип? Сега пак. Нищо. Нищо. О, не паме се видео. Джипири, еве го, го наместе. Сега, два има още еден, още четири джипири. Нищо. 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 Джипири, еве го, го наместе. Три се, още три и готов. Нищо. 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 Сега че на места джипири. Еве го, четири. Дали го видевте, еве го, шишето. Сега още за два и готов. Уу, джипири. Еве го, пак сте на места. Още един и готов. Джипири, вие како видите, како напи. Добро, джипири, сега немам време, сега ќе исклучам, ајде, утре пак ќе правиме флип, ајде, до гледане.